Рашела Мизрахи и ДПМНЕ се фатени во голем скандал, како ги лажела македонските граѓани за онкологија, како криела извештаи за политички поени. Откако јавноста ја дозна вистината и ги виде документите што претседателот на СДСМ Венко Филипче ги презентираше, ВМРО-ДПМНЕ се обидува да избега од одговорност. Наместо да ги признаат сопствените лаги и да се извинат, повторно гледаме обид за нови манипулации. Документите потврдуваат дека стручните комисии биле формирани и работеле. Шестомесечните извештаи постоеле и биле подготвувани. ВМРО-ДПМНЕ и Мизрахи свесно ја лажеле јавноста, тврдејќи спротивно. Вистината не може да се сокрие. Врз маката на пациентите на онкологија, ДПМНЕ терала политички поени, без грам човечност и лажела на големо. Додека Филипче со факти ја расчистува сликата и помага во истрагата за онкологија, ВМРО-ДПМНЕ прави сѐ за да ја прикрие сопствената злоупотреба. СДСМ очекува оставка од Мизрахи и бара обвинителството да покрене истрага, зашто овие документи досега беа криени. Мора да има одговорност за овој голем скандал.